Другари, здраво на сите. Значи, ајде еве, иако сум тип кој што нели не е фан на Solana, ама сепак нели имам крипто група и должи сум кога толку веќе има, да речеме, и коментари за Solana под видеото дека има луѓе заинтересирани, а кога народот прочита еден кој ќе напише коментари, значи другите, чекај, кој беше напишал? Кој беше дечкото? Значи да ви објаснам дека ја го мразам Solana, ама Welcome in America, Netflix, некој ме праша дали сум гледал борбата, нема шанси, другари. Пишал сум ја аналитика пред еден саат за таа борба. Значи Оливер Ташков, мислење за Solana може ли да паѓа? Значи јас му одговорив. Значи ќе прочитам тоа, пошто знам дека вие нема да ги читате коментарите. Му пишав на Оливер Ташков. Викам, другар, цела Америка инвестиции во него праве, повеќе од Cardano, значи Solana и Ripple го бираат америте, ово ти го кажувам од терен, што гледам од контакти. Значи моите комшии, моите пријатели по Америка и од тие што сум контакт, минимум имат $10,000 у Solana и нагоре. Значи што се вика, повеќе имат у Solana отколку Cardano. Едва сум ги убедил колку имат у Solana да имат у Cardano. Разбираш? Да речеме најлошото сценарио промашат у Solana, ќе можат да си ги врнат парите со Cardano. Така да исто и у Ripple инвестират. За Ripple нема шанси да правам видео, другари. Освен ако нема многу голема заинтересираност, па може да направиме за него, ама до сега упораки само не. Треба да има на канал заинтересираност, за да видат јавноста дека има луѓе што се заинтересирани за Solana, да речеме, и ајде ќе направам видео. А не утре да викат ево ја и Solana го рекламира. Јас, другари, Solana имам само еден за трансакции што ги користам за, кажи го, за Star Atlas за играта. Еве му пишав, кажувам терен, Star Atlas сите трансакции, да знаете, и се на Solana Network. И му пишав, а ја верувам дека Star Atlas ќе биде јак проект. За вчера правив нели видео за играта Star Atlas, за Star Atlas DAO Polis што е токено. Ако успее Star Atlas, тоа значи повеќе трансакции на Solana мрежата. Мада ја Solana имам само за трансакции за играта, гледаш, тоа го више со години кажувам. Што го имам, поради тоа што имам нели голема флота од околу $50,000, што ми се у майнинг сектор, еве ги. Се у майнинг сектор, уствари играта си копа на автоматски. Тие се у майнинг сектор, таа флота е ставена и значи секоја уствари флота да крене, да се докне, да се напуне, да се испразне каргото, се прават трансакции, че автоматски програма. Тоа е легално и е дозволено, значи тие што знаат Star Atlas, легално и дозволено е. Славчо од Македонец, ја немав. Има странци многу што имат направено програмата, ама јас не верував. Значи на тие луѓе, Славчо ми е програмерот што ми ја направи програмата, кој сака, кој има на пример флота у Star Atlas, ќе додадам у групата и Славчо ќе му направи. Ја на Славчо му давам еден товар, например, ќе ми скопат 30 пати или 20 пати или 40 пати у теко на 24 сата, ја му давам еден товар. Значи, например, мојата флота колку копаше? 528.602 хайдроген копа. Така ли беше, да? 528.602 копа севкупно на едно пунење, на едно карго. Што ја гледате тука целото? Дека беше. Зашто замрзнува ова, брат? Добро, малку е лошо сега обие студиото и програмата у исто време. Не е баш некоја паметна идеја ово што го правам. Ти може да ми се исклуче, гледате го тука хайдроген, може да ми се исклуче да ми се исклучи програмата да ми падне, па после ќе треба да се ебавам да ја пуштам. Значи, еве, што сакам да кажам. Значи, играта, сите трансакции од преку Solana Network.
у најразлични периоди у годината, значи има 10%, 15%, 20% од се вкупно трансакциите на Solana се благодарение на играта Star Atlas. И сега некој рече проста логика, другар, ти имаш толку многу уложено у Star Atlas, и у флота, и у токени, а не кеш да улагаш у Solana. Другар, јас сум задоволен, ја дури пишав, сум поборник на тоа да самата Star Atlas се префрле на друг нетворк, ама кој ќе ме слуша мене, не заебае. И, например, и да се префрле на друг нетворк, мене не ми е проблем да плаќам по-скапи трансакции, само да има нон-стоп проток на трансакции. Додека Solana, самиот волет Phantom, па дури и Solflare, паѓат, знае да биде по неколку сати и на мене играта не може да ми копа. И затоа мене нервира Solana, што е мрежата. Не ме нервира за на сите проекти и давам надеж и верувам у нив, разбираш, верувам, знам да проценам. Гледајте колку маркети го има. Гледај на Binance за 24 сата $1 милиарда се трейдат. $1 милиарда. На кој беше? На Bybit 216, на Coinbase 225. Ово е милиони, другари. Гледај на другите по 100. Тука е 8 милиона, на KuCoin е 100. Значи збореме луѓе за милиарди, 2-3 милиарди, сега другите да не ги вртам. Значи милиарди долари у трейд. Народот верува, значи верува за тоа шо, сега ќе ви кажам. Голем дел су Star Atlas и знаат дека Solana Network не може да пропадне. Гледате ли колку грешки има? Никој не продава од играта Star Atlas, никој не ја продава собствената флота и си продолжуваат да си копат трансакции. Да, еден ден копаме, еден сат не копаме, 2 дена копаме, 3 дена не копаме, ама еве не се откажуваме. Толку пари сме уложили у Star Atlas, оде за жал преку Solana Network и ние не можеме ништо да сменеме. Друго, има и други игри преку Solana Network и тие исто знаат дека мрежата треба да се развие. Иако ја мислам дека многу е нефер, самиот тим на Solana што го има креирано дава приоритет на там некои си маме, шиткоини и тамо NFT да се трейдат и тој е приоритет. Значи тој е многу лошо, ама добро, разбирам ги, и там многу повише прават пари од трансакции. Треба да дадат приоритет, да се побунеме, ние сите што имаме инвестирано у игри, треба да дадат приоритет на игрите, човек, трансакциите. Значи и играта Star Atlas и другите игри што се на Solana Network треба да се онаде, да се даде приоритет, па после на тие NFT. Оти тие NFT, тоа е маме NFT. Star Atlas не е маме. Star Atlas е сериозна игра со сериозен тим. Виж, имат продадено колку беше 4 или 5 бродови. Еден брод од $5 милиона. Тоа сите што пратат сум го надел. Solana Network, луѓе, ја што го плукаме една работа, но тоа не значи дека Solana Network нема да биде присутен, разбираш. Solana Network уште сега е скоро до all time high. 204, не е 249, повише беше, ја мислам. All time high 221. Добро, зашо се... Добро, на некои берзи беше... Не бе, all time high 260. На некои берзи беше 320, ако не се лажам. На Gemini мислам дека експлодира до 320. Тука опишува 260 и обшто зима, нели, од цел свет. Фактички, на повеќето е 260 и го зима сигурно збир 260, ама ја го имам видено на берзи и до 320 да се е продавал. Така да, он е скоро е, гледај, скоро е до 219, скоро е до 249. Значи ние уште не сме, биткоин не е стигнал да речеме, човече Трамп на 6 јануари ќе седне на престоло. Ние уште не сме, забрив да ставам. Ние уште не е седнал Трамп 6 јануари на престоло, за да видиме колку пари од резервите од Америка ќе ставе, колку кеш ќе ставе у биткоин, па ние да видиме дали биткоин ќе иде $120,000, $140 или ќе иде. То значи дека после луѓе вие не може да разберете на работа. Сега биткоин доминанс значи дека сите луѓе што се со години тука овај маркет прво купуваат биткоин, трупат. Тоа е златото. Кога биткоин
каче до, да речеме, сметат дека 90, јас си свијам иде прозевањето. Човече цел ден не се, нема кафе шемата. Кафе шемата ми не достига. Много луѓе се лутат, гледам се тука на моите видео. Ај тоа ќе го објаснам за кратко, ама. Значи, сите трупат биткоин и после што се дешава? Си викат, таа аналитика, 11 години ги пратам. Си викат, брат, биткоин ќе отиде, некои викат 95.000, што читам, нели? Некои викат ќе иде 100.000, некои 120, некои вика 140 и тоа е, нема нагоре до сега спомнано за 140 од сериозни канали. Од сериозни канали за 140.000 биткоин да ќе надмине нема. И што прават сега овие? Измеѓу 90.000, ја го земам 75.000 го уште почнав аналитиката. Значи од 75.000 до 140.000 што тражат? Тражат јаки проекти, си викат чекај. Ethereum е 3125 all time high. Колку беше на Ethereum all time high? 4000, чекај, стварно 4000 и... братче, Америка, гледај, брат, $147 интернет, брат. Значи, у исто време програмата, играта да копа и еден смешен вебсайт. Чекай, шо гледам тамо. All time high 4891, така ли? Значи, шо викат? Биткоин, еве ќе го земам сега е 91.414. 91.414. Чекай да го отворам да има доказ, ти после ќе речеш не е бил. Еве, 91.414, така ли? Значи 90.400... Лале, брате. Деко иде Дигитрон. 90.414 делено на 3123. Така ли? 3123. Е 29 Ethereum. Ке земат. Че 29 Ethereum по 4891 е 143.000. Е, тука малко е жустро. Не, шо лупам ја бе, жустро. Значи, ако сега го сменат, многу луѓе го сменија, не е финансски совет, кажувам ви, шо прават. Значи, многу луѓе Ethereum го сменија, па шо зборам, биткоин сменија за Ethereum, разбираш ли? И земаа за тај биткоин, за еден биткоин земаа 29 Ethereum, така ли? На all time high ќе направат 4891. На all time high 4891 просек еден Ethereum. Они ќе направат $143,000 само да го продават на all time high. Така ли? Значи, ово сигурно ќе отиде да речеме 8.000. Ајде да речеме да не е 8.000, 6.000 да отиде. Така ли? Еве, 29 по 6.000 да речеме за еден Ethereum да отиде е 174.000. Значи, ако биткоин, што ја мислам дека научна фантастика да помине $140,000, еве, другари, овие ќе направат многу поголем профит, дури и Ethereum да го сменат. Ама Ethereum ако отиде $10,000, тука више, не знам, Ethereum е 50-50 да се смене у оваа ситуација. У преходно ко беше 2125, беше окей. Сега во ставам на вас. Ја не сум го сменил Ethereum, а мој Ethereum е цели укаран у игри. И не го пратам, јас сум концентриран на Cardano. Значи, одеме на Solana. Solana е 219, тука е 260. Значи, гледай, па шо натискам, значи, колко беше? 91.000. 91.000, сега колко е па? Сега е 400. Делено на $219 Solana, ќе земе 417 Solani. Значи 260. Просек го викат Solana дека ќе стигне до $600. Значи нагоре вие се пресметате. Да речеме $600 може да стигне. Тоа е луѓе по тие што го пратат Solana. Ја не сум Solana тип. Зборам за тие што го пратат. Он дури сега е скоро до all time high. Еве 417 Solana по $600 од парче Solana
е $250,000. Биткоин няма шанси един биткоин да стигне $250,000, другари. Али, ако Solana падне мрежата, има сериозни проблеми и други работи, и да не може да помине $300-350, оставам на вас, другари. Дали си го сменете Solana за... Дали си го сменете тай биткоин един, ще го сметам, за Solana. И аз да имав довербово, ги го сменев, ама я имам, нели, я много повече ки изгорам от вас, от тия ще имате Solana. Затоа що я имам, вие нямате сигурно $50,000 флота и сигурно нямате още $30,000 у Star Atlas DAO токено. От и Solana Network, ако падне и има проблеми и трябва да го продават, да го поправят и му трябват месеци да го поправят и много народ да изгуби доверба, значи ке ми я сруши играта на мене. Що е месец от две острици. Ке ми я сруши играта. Затова я не улавам и у Star Atlas и у Solana. Ако изгорам у Star Atlas, да изгорам само играта Star Atlas. Разбирате ли? Аз съм го отдавна избрал, пред 3 години съм я избрал играта има на моя YouTube канал, ке видите видео. И го плукам Solana още тогай. Че я 3 години луѓе го плукам Solana. 3 години кажувам дека не е функционално нещо. И паѓа и се чудам. Представете си 3 години да паѓа Cardano. Да има проблем да му паѓа Phantom Wallet, добро, това не е лично нивен, децентрализиране, ама да паѓа Phantom Wallet, да паѓа Soulflare Wallet, да паѓа мрежата, да блокира комплетно. Колко пъти я рестартира? Минимум 2-3 пъти. Рестартира я комплетно. Замислете си на Cardano се случи това. Човек, я мислям дека и Трамп ќе го натера да излезе и да каже луѓе, имаме проблем со Cardano. Со Solana нищо, кротко, тивко. Ако направи нещо, Чарлз Хоскинсон ко плукаше по Ethereum и по Solana, одма те го я сборе, меша се, а Solana и Ethereum плукат, брате, колко там не се кява, 9, 10, 11 години плукат по Cardano. 11 години го процедурат, не знам пред колко време постоя. Мръзаме сега да провервам. 11 години луѓе го плукат. Чекай баш да видиме. Седем години. Значи 7 години го плукат, другари, кажи го. Значи чекай, я бев една година у Джерси, Cardano немаше. После бев 2 години у Майами, Cardano немаше. И кога дойдов у Сиетъл, фактически изгледа тогава го креира Cardano и я на 0.03 почнам да постирам, рокнаваме бан у групите, рокнаваме бан у групата на моята, у първата група и избришаваме видеото на Facebook от Инесом финансски съветник. Значи другари, аз 7 години изгледа, не, повече от 7 години. Аз съм у Сиетъл. Не, изгледа 7 години трубам за Cardano. И сега, ако ки ми пишат, сега да не ги спомнувам братчето от прилепи, не? Ако ти пише, брата, бе, ти защо ги плукаш народо, дека си дигитално неписмен. Това не е наврада, брат. Това е реалност. И аз съм бил дигитално неписмен. И аз съм бил кафе шема, и аз съм бил паразит. Гледай ги видеото, бе, брат, ако имате кратка мемория, седнете ке доктор Горан, гледайте го видеото. Седнете, дека на друго има в Infomax, дека на друго место има у други подкасти. Седнете, гледайте ги, значи аз съм кажал, и аз съм исто бил дигитално неписмен, и аз съм бил кафе шема, значи кафе шема, паразит от мама и тато да взимам какво. Дигитално неписмен се подразбира да седеш, да гледаш всекакви глупости на интернет да гледаш, само то, що трябва да направиш пари, то да не го гледаш. Се навредил, аз съм речел дигитално неписмена нация и човече ми се заканува. Ало, бе, човек. Ало. Умрея тия времия, те пачки и това. Не дека те се плашам, умрея. Братче, финтата е да го изпровоцираш човек со кафе шема, со зомби, со паразит, со дигитално неписмен, да вземе да ги седне видеята безплатно се, брат. От други канали мене ми тражат пари за тия трейдинг, шо ги имат школи. Трейдинг школи на Растани, на The Moon, кой бея други за крипто. Там пари трябва да платите. Другари за долезете от тия да гледате, да ви кажуват трейдови. Кай мене е безплатно видео от толкова малко минути, безплатно човече, и они ме плукат, защо давам безплатна информация. Чекай бе, другари, вие ако сте милионери, вие, братче, ки бидете на яхтата у Майами
ке ядете, ке пиете, ке си посерете со извинение, ма ако нема да одговорите на никој, ало луѓе, јас 11 години дремам на телефоно и враќам на пораки, брат, додека пише некој, еве добро, има и луѓе што се пишале, не може да постигнам да ја врнам. На 99% сум врнал човече што са ми излезеле најгоре. 11 години враќам на пораки, понапред дури и повици примав. Повици. И браче, ја не може да се, за 11 години што давам бесплатни информации, ја не смеам да речам кафе шема зомби и дигитално неписмени. Типо се много изнервирал. А го гледам, ја му мислам нов член некој, никош не е бил активен, 3 години у групата. 3 години у групата и он се чуде, браче, пак и ти напишат на среќа си купил. Ало бе човек, ние не збораме кој кога е купил. И ми зборам, луѓето ме замолија шо е паметно со биткоин. Луѓето се сетиле, значи паметно со биткоин е ја шо правам. Разбираш, со моите пари ја шо правам, они ме прашат. И ја пошо, групата е шо направил Гуштеров. Групата не е кој купил шо ти мислиш, брат. Уопште не ме интересира шо мислите вие. Групата е шо направил првиот, јавно што се е покажал Воле дека е криптомилионер, дека има доказ, јавно што е покажал и сакам да кажам, ја шо правам, значи ја биткоинот би го сменил, нели, за Cardano ли, Ethereum сум го сменил целиот за игри, за гейминг, што беше, кешо сум го сменил за и другите сите коини што сум на профит сум ги сменил, да речеме, за Star Atlas DAO, че ја кажувам, луѓе, ја шо правам, а не дека и вие тоа треба да го направите. И се луте. Че брат, ја пред тај ден имав преку од што се вика 1000 позитивни пораки од биткоин што смениле за Cardano шо фанале, и имам најнормално уште 2-3. Значи на 1000 позитивни имам 2-30 негативни и јас сум лесно избувлив и си го кажувам моето мислење јавно, не сум ги исцувал пораки, едноставно само го тргнам и фактички за да не и враќам у пораки на тие 20 луѓе, правам видео и ги спомнам или под наслов дигитално неписмени и он се навредил човеко се лути. Или купил го е Cardano на $3, продадел го е, па се Cardano се лита нагоре и ми вика, ти сега се активира за Cardano. Ало бе, на Кик имав една година, пробав на Кик да 20 души луѓето, здравие, имам принт скринови на сите додов бродови награда, повеќето од нив тамо 10 луѓе почнаа, што нема бродови, почнаа бродови, купија DAO токени, колку камионџи купија DAO токени и се на профит и фала ми кажа, другите не се на профитот и купија на 0.33, сега да се надевам, нели дека трупат, сега колку е DAO, 0.13, да се надевам дека трупат и прават, не само на 0.33 да веруват, на 0.66 да веруват, како Cardano, па падне, па не веруват, па си го продадат, па јако ќе кажам, еве луѓе, предвидев тоа, дека ќе се случи, од проста логика дека сите големи играчи го прават тоа. Од биткоин минуват за Cardano. И братче, до кога бе тоа јас на среќа сум купил? Бе дај бе брат, не писмени. Отворете бе, тие што врегете. Отворете YouTube, мојот YouTube бе, другари. Абе $120,000 флипијам пред 3 години бе. И тоа ли е на среќа бе? И заради вас ми го блокираа каналот за да ви давам информации. Дека се флиповите да видам од пред 3 години. Ево Америка, кажи го. Еве го, првото видео пред 3 години сум го покажал милионо. И тоа ли е, другари, да се плука? Да ви покаже некој, па вие кога сте ги покажале вашите сметки? Ајде да видиме, отворете ги сметките, колку взимате плата, колку плаќате давачки, храна, колку имате за донации. Ја имам се отворено од тие видеа. Од тие видеа се е отворено, другари. Канал ми срушија, губил сам време, знаеш колку пари ме е коштало да го составам канал, колку донации сум дадел, колку за опрема, само компјутерот е колку $4,500-5,000. Еве, флип, гледај, $8,000 BTC ADA флип, пред 2 години, $5,000 ADA BTC флип, пред 3 години, профит $5,000 пред 2 години. Тука имам флип со Ethereum и ADA, Gala, $5,600. Ethereum, ADA и Gala правам флип. Од финки ми пишуват, братче, еве ти порака, да не ти се смеят. Те тука, гледај, луѓе, повторно флип со BTC ADA, $5,500, луѓе. Другите видеа не знам, ми се избришени. Нов флип со BTC ADA, $6,000, нов
чекай, нов флип со 4 бътъца ада, $6,000. Флип бътъца ада, $6,000. Луѓе, $120,000 направив со флип. Од финки ми пишуват луѓе што завршиле, читам ги на Фейсбук. Вика, брат, не се глупире, зашо го лаеш народо, вика, флип, тоа е трейд. Ало бе, другари, флип правам. Флипнувам го биткоин со Cardano. Тоа е терминот што го употребувам. Флип. Флипнувам го. Не го трейдам. Флип го викам. Може сум грешка. Еве, ја го викам флип. Разбираш? Така са ме научили американците да го викам, така го викам. Може да съм забрил македонски виш. Чи братче, и он ми вика на среќа си го купил Cardano, доста се курчиш, не вика дигитално неписмени. Ало бе, дигитално неписмени ви има. Еве, отворим го YouTube канал, ако знаеш да врегаш, гледай колко флипови си има, гледай, 1420 души го гледали, 1100 го гледали. Дека беше другио? 535 го гледали, брат. А не е тоа. Дека беше, бе? 490, гледай, 498 луѓе го гледали. Флипо го гледали 1000 души, 1000. Групата беше 8000, 10 колко, гледай 1000 души. Не ги интересира да гледат да научат флип. Еве тука, пред 2 години, 727. Ало, флипови направено, братче, со видео доказ. Видео доказ, братче, направено. $120,000. Кажи го, пријавуват ме од Македонија за тогава пред 2-3 години у Македонија не беше дозволено легално, не беше крипто да се купува. Купува се преку тоа од други луѓе. И не дава мојот канал да се форсира, разбираш, македонците да се освестат. Значи, братче, на државно ниво некој наредува или американците да ме блокират YouTube канало, човече, да ме блокират, знаат тие што се старите играчи, какви блокади јаде, брат. Интернето ми го дома гасија. Интернето, компјутерот ми се рестартираше, брат. Телефоно, брат, седеме тука 5 души, они седат на лаптопо, они седат со лаптопо од $1,000, јас седам со лаптоп Alien од $4,500 гейминг лаптоп по тоа време. Машина, звер, се рестартира и се гасе. Носам го на мајстор вика, ти лут ли си, ово е гланцно, ово е под гаранција. Ништо не му е. $350 само да го погледне. Само да го погледне. За кој? За вас. И он ми вика, ајде, доста се курчиш, на среќа си направил, на среќа си купил Cardano. 7 години трубам луѓе, ало, купете го. Гарантирам. Дека се овие педерчињата од Америка, камионџиите, моите пријатели кои звонев лично. Братче, прати $10,000 да ти купам Cardano да те направам милионер. $2 милиона. Ја викав минимум милионер ќе да направам. А изпаднав по грешка за тоа што 2 милиона ќе сум ми направил. Дека се тие од 10 минимум камионџии ще има до 3 до 5 камиони и богати ще имат бизнеси. Еве, провоцирам ги да кажат у коментари дали братче у Мајами и у Джерси сум ги молил да купат Cardano. Ако јас сам ги молил, сум бил сигурен тие луѓе да стават по 5 или 10 000 долари. Пред 7 години 10 000 долари, другари, Америка беше луда пара. Ја не можев кога дојдов в Америка 100, 200, 300 долари да тргнам на месец. Платата ми беше комедија. Ти немав документи. Не можев работа да најдам. Знаете ли вие луѓе, ако ја едва сум тргал 100-200 долари, знаете ли вие колку е 10 000 долари пред 7 години? Луда пара. Луда пара. И сум ги молил и сум гарантирал луѓе ке работам, роб ке ви бидам. Дајте, инвестирајте, помогнете ми, само што дојдов в Америка, немам пари, немам плата, дајте открив технологија, дајте по 10 000 долари, дајте по 5 000, 3 000, дајте да оставяме на ваш профил ке биде, на ваш акаунт. Луѓе, толку поверени имам, те на ваш, ама ќе снимаме јавно, да не го крадат парите. Дајте, ставете, луѓе, 10 луѓе сам ги молил да станат милионери. Значи, 1 милион на мене, 1 на нив. Молил сам ги. И сега овај ми пишува зашо сам викал дигитално неписмени се навредил. Па мене 7 години ме се бават, бе, брат. 7 години ги молам македонците, брат. Молам ги да купат, да инвестират Cardano. Еве, умрели Cardano, брат, 7 години? Не. После биткоин, кој експлодира највеќе? Cardano, од технологија коините. Еве, коригирали Cardano на 0.03, како што вика да ќе ради? Не. Значи, не е паднал. Значи, како може, бе, брат, да ме врегате по пораки, да ми се заканувате у коментари за некој што ви прае, седи и ви снима.
И дека са другите милионери, бе, брат, да ви видам колко пивте куки у Америка, колко ви ваде бизнес у Америка, колко ви трошат фамилията у Америка, колко пративте донации. И аз съм инспирацията за донации у Америка. Низ Македония. Защото и го свара в менталитето, ако я явно донирам 500 или 500, вие ке се курчат и они ке надат. И они ке донират. Ама па фала и па браво шо донира. Еве я престанав да донирам систематски от и парите не завършват како што треба и они престанават да донират. И дека се брат сея. Ама чекат некој да се појави, па и они тогава се мокните. Ајде дека се сея. Не викам дека не. Диаспората па највеќе донира у Македонија. И овие шо седнал братче там, седнал компјутерот ставил и 20 плаќа интернет и седи и плюка мене. Па плуки си ја државата, бе, брат, што те изнервирала. Плуки си ги роднини, пријатели, тие што те изнервирале. 3 години у групата, он ми губи времето, брат, еви сега клип, уместо да го посветам ја на Солана, изнервираме, па ми пишува, уште пораки ми пишува. Че замисли, аз денеска бе в продавници, натамо, онирим се работа, шо уште не сам го не, он не е блокиран, тај што пиша навредите и заканите прилипчали си, шо беше не е блокиран, тук едноставно беше суспендет, нели да не спамува, да не паламуде. И уште пораки ми пракял, пичка сум бил ово оно, ало бе момче, гледай бе, без пари информации ти дават. И ти си квакнал и ме надеш. Знаеш бе ти момче колко луги имаш, што се направили пари. И ми пиша, и си у Македонија, и си сериозни заебани фаци. Че ја не можам со тия фаци бе, брат. И ми викат, брат, треба ли да осредаме проблемо? Я викам, луди ли сте вие, бе, брат? Типо изнервиран, пиян, дека го знам шо е напавкан. И изнервиран, нормално е нека пцува, нека надува. Ама ки си извини, од мене просто нека ме. Ало, момче, извини се явно. Луѓето си изнервирани, ки ти шамаре некој полиц утре, ке треба ја да преземам одговорноста. Ки ти шамари има луѓе што се направиле по 50.000, по 100.000, по 200.000, по пола милион се направили профит од мене. И ме сагат како брат. И такви клошари, шо плукате, тие се свесни колко пари сте направили и дали сум ја превернат или не, и вие плукате, сами си улавате от трън. Јас сум Америка, да, далеко сум, затоа се курчите. Тие луѓе се тамо, бе, ало. Знаме си вие човек, ако има Македонија да уложи 100.000, 200.000 да направи профит од мене, што сум му кажал, што гледа, а нито се знам, нито се познавам со нив човек. Само сме дигитално пријатели, дигитално писмени се што дружим. Ми викат, брат, треба ли да имаме да го најдеме? И јас што треба да се занимавам да ја пишувам, не бе, брат, оставете го, не се забавајте. И од Мајами дори ми пиша брато, вика, брат, кидам у Македонија, јас, вика, ќе го тепам. Чекай бе, брат, полека, викам, уживај. Другари, збирајте акъл, гледајте видеота, не бидете дигитално неписмени. Тоа е од мене, братче, да не ја тупам. А иначе Солана ви објаснив. Солана, тоа е математиката. Ја де факто верувам у Солана затоа што имам Star Atlas $50.000 флота и имам околу $20.000, колку не се сеќавам точно. Имам кажи го токени. Значи де факто ја плукам по Ripple, по Solana, по други токени затоа што ме нервират, спаѓат и се нефункционални. И ги викам, Ethereum го викам белото мечка, а Solana го викам белото мече. Тие на американците, брат. Форсират го, гледаш, Cardano е функционален токен со години, бе, брат, 7 години, никаков проблем. Луѓе, програмери су ми го довал да го видат Daedalus волето на Cardano. Знаеш што ми викат? Шо е ово, брат? Чекай да видам колко минути снимам. Па иде видеото много. Колко снимам? 33, не е много. Лошо. Спуштив я играта. Сега ке ми се изключи, ке ми се рестартира. Не е проблем, ке я рестартирам. Тај прозор не смее да се спушти кога копа. Баш да имам дали ке се рестартира. Лошо. Ништо ке ја оправам. Ама што сакав да кажам? Луѓе, Ethereum, кажи го, на програмери сум праќал да видат што е Daedalus Wallet, што се става Cardano, децентрализиране, таму около 100% е ваш клуч, не е како берзите. Значи, тие што го знаат Daedalus и Cardano, знаат за што зборам. Луѓе, тоа е 100% е таму. Таму ако го изгубите клучот на Daedalus Wallet за Cardano, крај, нема кој да ви го отклучи. На Binance ако рајате, ај пак ќе се оправите, на кој месец ќе ве оправат. Ќе треба да докажете кој се ќе се оправите. На Daedalus, на Cardano, изгубивте ли го ти тај клуч? Крај. Никој не го оправа, брат. Не ви ја запише на 10 места на лист, дури да си го иститувирате.
Нищо не правите, брат. Що сега да кажем, много яка технология, Ethereum нито има Wallet, Solana нито има Wallet, нон-стоп проблеми, ово чудо ме кошта 20, луѓе имам ја, за вас, имам за од Axie Infinity да направам 150 геймери, сум плакял по 200, по 300, рекордно ми $1500 за трансакция. За трансакция, за Ethereum, за да изградам, кажи го, играта да биде функционална, от 150 души едва и троица играят Axie Infinity. До сега да играя 150 души, знаеш ли луѓе колко SLP-ки натрупахме? А они не верува македончето. И ова ми вика, аз съм ги дигитално неписмени. Па 150 луѓе уложил $350,000, бе, момак, от Прилип, от дека и да си. 150 луѓе уложил $350,000 Axie Infinity игра, бе, брат. И они ни играят. Аз се къня у деца, у жени, у родители, дека по 8 до 10 сата ки играли на ден. Купив и профили по 3000, по 4000, по 5000, по 100, по 200, по 300. Лаптопи купив 4 от Скопие. Лаптопи купив за да играят дома на 2 акаунта. И не играя. И я нямам право, защото съм вложил $350,000 да вработам 150 македонци. Коя компания в Македония има 150 вработени, брат? Най-големите компании има толкова. Укочени там в едно колко има. Значи я, що съм вложил $350,000 и съм вработил 150 македонци, които сите ме заебали, не играят више за мене, сами си играят, я нямам право да ги викам дигитално неписмени, така ли? Я не съм патриото, ти си патриото от дома, много те повредило той, че съм речел дигитално неписмени. Бе, другърче. Сбирайте акъл, не провоцирайте некой, шо не го разбирате, колко е направил за Македония и за македонците, и не провоцирайте некой да го разбудите у него стария гущер. Само той ки го кажу. Поздрав и чао!